Од 16 здравствени работници во Прилепската болница 8 го отворија проблемот со нивниот статус во оваа здравствена установа. Велат дека повеќе од 10 месеци работно се ангажирани без никаков документ и без ниту еден денар надокнада, надвор од сите норми и критериуми. Со одговорност како останатите вработени. Немаат здравствено и пензиско осигурување, но има леветување дека по изборите веднаш ќе бидат вработени. При тоа тврдат дека една од нив како награда само добила COVID-19. Повеќе од 8 месеци слушаме само лажни ветувања, а никој нема слух за нашиот проблем. Секојдневно изложени на ризик од зараза со вирусот, без здравствено осигурување, каде што во моментов баш една од нас е позитивна. Сестрите пуштени на транспорт, што е кривично дело, без никој да се запраша дека нашата лиценца за работа може да биде одземена. Поради тоа и поради фактот што болницата се сочува со недостиг од здравствени работници, тие бараат проблемот да не се политизира, туку надлежните да го решат истиот. Сакаме да се обратиме до министерот за здравство Венко Филипче и да го прашаме дали е запознаен со нашиот случај. Бидејќи не можеме да најдеме никаков контакт со вас, приморани сме вака медиумски. Ве замолуваме да ни одговорите на нашата деградација. Зошто има поделба? На дел од персоналот дадовте договори, на дел не. Директорката на болницата Кети Смилеска јавно не сака да говори, но информира дека вчера имала средба со овие здравствени работници. Се бара и решението за овој проблем е во новата систематизација, што е подготвија стручните служби по спојувањето на болницата со здравствениот дом во Прилеп. Постапката е во тек и Смилеска се надева дека многу брзо проблемот ќе биде надминат, особено што ваков кадар не достига.